Ивица Стојанова со темата Мало царство се закајти со титулата Вешта жена на Кочани за 2017 година. Овогодишната победничка ја воодушеви публиката со својата убаво украсена трпеза, покажувајќи ги своите вештини во кулинарството и собра најмногу гласови од публиката и журито. Возбудена сум, не ја очекував наградата, но сепак фала на сите што гласаа и на журито, нормално, и се надевам дека пред се во Тетово ќе си поминиме убаво, ќе се дружиме и дека ќе го претставам градот со добри резултати, со убаво светло, во убаво светло. Според гласовите на жури комисијата, прво место во категоријата Вкус на главно јадење освои натпреварувачката Љубинка Ангелова со темата Љубовна маса. Во категоријата Општ впечаток најмногу гласови доби Делхана Максудова со темата Музички инструмент и прво место во категоријата Декорација на десерт доби победничката Ивица Стојанова. Признание и награди доби натпреварувачката за Гран При Даниела Милутиновиќ, која за да се натпреварува за Гран При награда условот е претходно да има учествувано три пати во Вешта жена. Сите учеснички добија дипломи од Вешта жена и подарок од спонзорите, како и цветни аранжмани. Вешта жена е само онаа која се натпреварува. Вешта жена е онаа која ќе излезе пред толкав голем аудиториум и ќе ги покаже своите квалитети. Додека за во кујната сите сме вешти, сите знаеме да подготвуваме, а нашата причина е само масата, додека главната цел е да ги соединиме жените од цела Македонија, без разлика на сите различности, по вера, по нација, по политичко убедување, по возраст, да ги направиме да бидат едно. За забавата се погрижија членовите на групата Харем, а на манифестацијата беа доделени и награди од спонзорите, меѓу кои и главна награда патување на Јадранското море со вештите жени.